Еве веќе 2 години нашава организација постои за помош и добробит на сите деца, не само во Македонија, туку и децата бегалци кои што се сместени по камповите и по приватните фамилии, и за се она што, да речеме, во текот на овие 2 години оваа наша хуманитарна организација направи. Ние имаме направено некој дневен ред, се надевам дека нема да ви биде досадно и дека нема да трае долго. Јас би сакал да прочитам еден краток извештај за активностите што ги направи Детската амбасада во текот на 93 година, па да слушнете отприлике како тоа изгледа. За извршување на операции во странство за 5 деца, чии родители не се во состојба да ги поднесат трошоците, обезбедена е финансиска помош од 28.670 германски марки. Спонзори на овие операции беа госпоѓа Барбара Карбенова Сад и господин Антонио Каберо, почетен член на Детската амбасада во Спанија. За децата алергични на глутен, кои во Македонија ги има околу 400, а во Детската амбасада досега се пријавени 80, за помош набавивме вкупно 875 кг специјална безглутенска храна, лек од хуманитарната организација Кара да се работи за храна која не се произведува во Македонија. На 5410 социјално загрозени деца им поделивме бесплатни комплетни учебници на почетокот на учебната година и тоа е проект беа опатени ученици од повеќе градови во Македонија. Купната вредност на комплетните ученици изнесуваше над 2.000 американски долари, а финансиер на овој проект беше Фондот за отворено општество на Македонија. По повод започнувањето на учебната година на 15.000 првачиња од Скопје, Прилеп, Битола, Штип, Реце и другите градови, им доделивме прв училичен подарок децата, донатор повторно Фондот за отворено општество на Македонија. Во текот на минатата година најголема финансиски материјална поддршка добивме од Фондот за отворено општество на Македонија од страна на Фондот ни беше одобрен проект од вкупна вредност од 56.700 американски долари. Тој проект беа обезбеден и голем дел од нашите активности во минатата година и како и работа во идниот период. Исто така не помалку значајно што благодарение на средства за този проект, за прв пат во Македонија започна со работа СОС службата за деца и поточно Центарот за кризни состојби во детството и адолесценцијата со психолошко советувалиште и телеапостолство. За сета оваа поддршка за Фондот за отворено општество на Македонија упатуваме јавна благодарност. Во текот на минатата година започнаме и со организација на 2 проекти Центар за другарство и детски работилници. Центарот за другарство како проект на Детската амбасада започна со работа во октомври по барање и интерес на самите деца, особено средношколците. Овој центар веќе организираше успешна акција за допишување на деца од Македонија со деца од Франција во соработка со хуманитарната организација Килибар и училиштата во Македонија. Организирани се и други бројни акции во област на комуникацијата, дружењето, соработката меѓу младите од Македонија, со младите во странските земји и со децата бегалци згрижени во камповите. Детските работилници како проект на Детската амбасада им овозможуваат на децата од основното образование да ги спроведуваат своите интереси низ практични активности од најразличен вид. Во контактот со најразлични прирачни средства, децата членови на Детската амбасада имаат можност да го изразат својот творечки и духовен потенцијал и да го поминуваат времето во активности кои се корисни во нивното осознавање на себе си и светот. Како програмска задача на Детската амбасада ја издадовме книгата Правата на децето во соработка со редакцијата Детска радост и Министерството за труд и социјална политика кој ги покри финансиските трошкови. Оваа книга за прв пат ја преведовме и објавивме на македонски јазик и представува значаен прилог кон запознавањето на децата со собствените права. За разлика од познатата Конвенција на правата на децата која представува правен документ недостапен за детската возраст и нивното разбирање, оваа книга е прилагодена кон детската возраст. Книгата е расподелена во сите училишта, за училишните библиотеки и како награди за деца кои се истакнале во некоја дејност и слично. Во копродукција со Драмскиот театар ја подготвивме и театарската представа за деца Клоунови,
наменета за децата и родителите со цел да избогатиме културната сфера или понуда од областта на културата за децата во нашата држава, а воедно и да ги развеселиме децата, прикажувајќи една одредена секвенца од животот на 20 клонов. Континуирано обезбедувавме секаков вид помош за децата бегалци. Во соработка со финансиери од Шпанија обезбедивме пратка од 12,5 тони облека, лекови, средства за хигиена и слично за потребите на децата бегалци. Лекарствата и хигиенските материјали ги отстапивме на надлежното министерство со препорака да ги употреби според намера. Ваквиот вид на помош што досега е остварена за децата бегалци постојана наша активност, за која подетално може да се запознаете од билтенот на детската амбасада. За новогодишните празници обезбедивме играчки во соработка со хуманитарната организација Каритас, како и новогодишни подароци. Играчките беа поделени во детските болници и заводи, детски домови и камповите за децата бегалци. Бевме прва и единствена организација која од Македонија успеа да добие дозвола од Комитетот за санкции при Обединетите нации за воспоставување на коридор со храна од Скопје за Сараево. За жал, и не по наша вина, првиот конвој што замина со 400 тони храна за Сараево не стигна во своето одредиште и беше запленен од властите во Пана. Во соработка со бројни детски организации од светот веќе започнавме со збратимување на училиштата од Македонија со училиштата од други држави во текст и акции за формување на детски улици низ повеќе градови во Македонија, а за собранието пред една година доставивме барање за преименување на една улица во Скопје како улица на детето. Развивме интензивна соработка со меѓународни организации од цел свет. За мошнеку со време детската амбасада стана постојан член на Меѓународното сдружение на педагозите за мир во светот со седиште во Алабама. За придонесот во заштитата на правата на децата, неколку членови на детската амбасада добија повеќе меѓународни признанија од светот. Во соработка со Министерството за внатрешни работи на Република Македонија издадовме дипломатски пасоши на лица од нашата држава и од странство, кои со својот ангажман придонеле во заштита на правата на децата и се потврдени хуманисти. На крајот им се заблагодаруваме за успешната соработка и поддршка на домашните и странските меѓународни организации кои работат во нашата држава. Тоа се пред се католичките служби за помош, Бирото на Каритас, Друштвото на македонско-полско пријателство, Екилибар, Хелсиншки парламент на граѓаните на Македонија, Еколошкото друштво Обстанок, Светската здравствена организација, Организацијата на жените на Македонија, Организацијата на жените на Скопје, Одборот за граѓански и мировни иницијативи и други. Па тоа отприлика беше овој курс